Деновиве новиот британски амбасадор во Скопје го покажа сертификатот за познавање на македонски јазик. Тоа не е само голем дипломатски гест, туку и меблем во бруталното оспорување на неговото постоење. Во своето прво јавно појавување во македонската јавност, во ТВ интервју за Трилинг, пред само неколку недели, Метју Лосон изјави. Колку време ви беше потребно за релативно добро да го зборувате? Благодарам. Јас пробам да зборувам македонски јазик. Јас го учив јазикот во нашиот центар во Лондон. И учив 10 месеци во нашиот центар. Како вие знаете, јас работев во Бања Лука, во Сараево, и сакам овој регион, сакам луѓе, сакам култура на овој регион. Да.